Eh, ova moja čudesna zemlja. Red sonce, red planini, pak red sonce, pa red nepregledni polinja. Nova točka na kartata na Evropa. Ima sve što će ti duša posak. Jezera, šumi, zeleni dolini, a boga mi i planini so sneg. Za ova planina je karakteristično što ima ogromen broj na sončevi denovi vo tekot na cijela ta godina. I sneg od noemvri do maj. Според легендата, невообичаено то име на ова место настанало некогаш одамна, кога некој поп си ја изгубил шапката. Попот, заедно со селаните, долго ја барале шапката, но не успеале да ја најдат. Во еден момент, еден од селаните на шега извикал дека шапката е на врвот кој пак личел на поповата шапка. Попот шапката не си ја нашол, но името на регионот останало. Попова шапка е рај за сноубордери и поклоници на екстремното скијање. Free ride, сега ќе видите. Одиме горе, да не загреја и поцрни зимското македонско сонце. Одиме на Попова шапка. Кога ќе дојдете овде, ќе сватите зошто хрватските фрирайд скијачи велат дека ова е најдоброто место за фрирайд во Европа. Скијањето овде има традиција речиси еден век. Во 1934 година, на надморска височина од 1710 метри, овде на Попова шапка е изграден првиот планинарски дом. Во 1947-та, за прв пат е одржан Шарпланинскиот куп, скијачка манифестација најстара на Балканот. Скијачките патеки се погодни за повеќе ски дисциплини, но да скијаш надвор од патека, тоа е незаборавно доживување. На горниот дел на скијалиштето има снег дури и над 1 метар, а карпи и дрва воопшто нема. Сонце, бели дествени високи врвови, тишина, без гужва од туристи и комерцијални скијачи. Затоа поклониците на екстремните спортови, кои трагаат по атрактивни скијалишта низ целата планета, го ставаат скијањето на шапка во ранг со Хималаите. На патот на кај дома, кај да е, морате да поминете низ Тетово. Според една народна легенда, некогаш, во непосредна близина на градот, меѓу два рида, живеела голема змија од која се плашеле сите. Никој не се осмелувал на страшната цверка да ја излезе на мегдан. Само некој си тето излегол маш. Самиот крај е населен уште од неолитот и до ден денес овде се мешаат култури, религии и го прават местово толку единствено. А има ли нешто попрепознатливо за некое место од локалната храна? Кој е најпрочуениот тетовски бренд? Вратничките фурнаджии? Оние чии наследници денес и на Менхетен имаат фурни? Не, се знае, тетовско графче. Појдете на пазарот во Тетово и купете си графче и везени пиперки. Кромит од локално производство, веза нане и земјено тавче. Завиткано во весник, пиете автентичен сувенир. Тавче, графче во кит. Само додадете вода. По денот поминат на снег, чашка жолта или вранец, тавче, графче, бабина чорба, талчено лукче, суви полнети пиперке, назли фатне. Е права тетовска софра, само ви фали тетовско јаболче. Тетовско јаболче. Ой, девојче, девојче, ти тетовско јаболче, покажи белото лице, сакам да го видам ја. Ех, ова моја чудесна земја.